Синоќа на улицата 14-та бригада избухна пожар во кој изгоре шупа полна со дрва за огрев. Три возила и седум пожарникари веднаш по дојавата интервенирале и за кратко време пожарот бил локализиран, изјави денеска командирот на територијалната противпожарна единица Благој Паунов. Значи, на ден 18.10.2018 година во 19 часот и 8 минути добивме дојава за настанат пожар на улица 14-та бригада број 8 за запален објект шупа. На лице место беа упатени три возила и седум пожарникари и пожарот беше ставен под контрола за неколку минути, а целосно ликвидиран во 21 час. Го гасевме од три страни, поради фактот што шупата беше полна со дрва и од силината на пожарот постоеше опасност да бидат зафатени соседните куќи. Сопственикот на објектот, обидувајќи се сам да го гаси, се здобил со мали изгореници и е пренесен во медицински центар Кочани. Причините за настанувањето на пожарот се непознати, но се претпоставува дека предизвикувач и овој пат е човечкиот фактор.